Марија Монтесори си беше една учителка во која работеше со деца со потебни потреби. Се викаше Марија и исто така беше и лекарка. Наместо да се држи до старите педагошки методи, Марија ги наблюдуваше децата за да види како учат. Во незиното училиште не беа присилени да го прават тоа што им го кажува учителите. Можеа слободно да се движат и самите да си одберат каква активност ќе вршат. Идените техники на Марија се покажаа како многу ефикасни кај децата со посебни потреби. Па таа реши да отвори училиште за сите деца и да ги употреби истите методи на учење. Нејзиното училиште го нарече детска куќа. За потребите на детската куќа, Марија создаде детски мебел, малечки лесни столчиња, што децата може да ги преместуваа лесно. Ниски полици, за да можат да земат предмети од нив без помош од возрастните. Марија исто така измисли и играчки што ги потикнуваа децата да го откријат светот на многу практични и независни начини. На незините часови децата учеа како да си ги закопчуваат и да си ги откопчуваат кошулите, како да носат чаша вода без да истурат, како самите да ја постават масата и слично. Децата треба да научат се да биде независни. Велеше таа, ако тие не знаат како да си ги врзат чевлите и како да се облечат, самите ќе почувствуваат среќа што доаѓаше од независноста. Методот на Марија Монтесори сега се користи во илјадници училишта и исто им помогна на децата со целиот свет да станат силни и независни. Никогаш не помагајте му на детето со задача за која мисли дека не може да ја направи само.